Дали џокер од во ракав на македонската влада е да се изгласаат уставните измени со уставен закон за одложено дејство? Министерот за европски прашања Орхан Муртезани не ја потврди информацијата, но остава отворена врата за опцијата која би била едно од решенијата на владата на Мицкоски за одблокирање на евроинтегративниот пат на земјата. Во интервју за 24 анализа тој вели дека во Брисел се гледа со резерва за одложувањето на носењето на правата на малцинствата, но ако се регулира со дополнителни законски решенија би се отворила сериозна можност за продолжување на европскиот процес. Содржината на уставните измени да може да се материализира со закони, кои што во Брисел би бил примен како сигнал дека правата на тие малцинства се заштитени, тогаш мислам дека имаме добар основ целиот процес да го деблокираме. Океј, okay. Какви закони? Сега зборувам додека сме во студио. Mm-hmm. Ова е прва mm-hmm. дискусија и не сум ја правник за да можам точно да кажам и како формулација и кои закони. Ова е чисто една од начините на размислување. Да Муртезани вели дека на владата и е јасно дека преговарачката рамка не може да се менува. А според него најголемата замка за земјата е акцискиот план за малцинствата кој е дел од преговарачката рамка и е прикачен на патоказот за владење на право. Тој документ Македонија мора да го подготви, а да добија согласност од сите 27 земји членки, вклучително и Бугарија. Според него, владата работи на тоа официјална Софија да него, како што вели, тој контаминира документот со нови услови кои би биле дополнителни пречки во процесот. Вели и дека владата работи на обновување на диалогот до политичка влада во Софија со која би имало и трет протокол, во кој би се прецизирале сите недоследности од предходниот. Многу датуми таму се поминати, многу рокови се поминати. Многу работи се недефинирани, многу работи се лошо дефинирани, ингеренциите некаде се презима државата, некаде презима владата, некаде се нудат решенија кои што одат над законската рамка на државата. Затоа сметаме дека сите овие отворени работи кои што за нас можат да бидат предмет на дополнителни плокади, треба кроз договор и дополнителен протокол да се реши. Зашто се залагаме дека комисијата да не биде под политички притисок, особено за брзо испорачување на резултати. Муртезани во изминатата недела и за време на неговото излагање за 100 дена влада порача дека целта на власта е да го заштити процесот по уставните измени. Сепак нема конкретен одговор што ако Бугарија не избере влада или ако обстои на тврдите позиции. Порачува и дека вреди по 6 месеци ќе преиспита каков е планот за ЕУ, но дека нема да прави секојдневен притисок на ВМРО-ДПМНЕ со закани за напуштање на владата.